Пеливанските борачи во Штип се обединија во клуб за пеливанско борење во декември, а веќе месецов побараа средства од општината за организација на балканско првенство во пеливанско борење, но краткото временско растојание меѓу основањето на клубот и барањето средства направи поделба меѓу советниците. Се гледаме од текот на состојба на овој клуб дека е формиран на 15.12.2017 година. Значи пред точно 2 месеци. А ние знаеме дека овие средства се делуваат за котизација за учество со одредена фактура, документ кој што го укаже дали е тоа лига, федерација, било што да е, кај што може да се овој клуб надпреварува. Такво нешто овде не гледаме, освен текот на состојба на овој клуб. Тоа збор не е забарање за котизација, покривање на троши за котизација, туку барање за финанска помош за одржување на балканско првенство во пеливанско борење. Во рамки на моќот на мучета и во рамки на нашето предува правилнико, одлуката беше да се помогне. Во оваа предлог одлука има изречение кој што вика дека се задолжува субјектот, значи пеливанскиот клуб, да поднесе извечај за одобрените финансиски средства. Сепак, клубот во својата апликација не приложил документација за организацијата на првенството. Кој е тоа балканско првенство? Кои документи ги имаме тука дека некој треба да биде организатор на балканско првенство во пеливанско борење? Дали е тоа некаде аплицирано, некоја федерација одобрила да Штип биде домакин или е ово отворено балканско првенство, каде што овој клуб ќе го организира на свој трошок? Не сме мали, одамна знаеме, памтеме како се организираат одредени надпревари, на кој начин, како се обезбедува средства. Со 15.000 не се организира балканско првенство. На крајот советот го изгласа одобрувањето на средства, а пеливански асови ќе имаат обврска по организацијата на балканското првенство да достават извештај за начинот на кој се потрошени средствата.